Штетите од пожарите треба да ги пресметаат општините, а ќе ги плати владата, појасни денеска министерот за земјоделие Цветан Трипуновски, кој во овој момент не можеше да каже колкави се тие. Сите оние штети кои што се направени од природни непогоди, согласно законот, обврска е на општината која што ја покрива територијата да направи елаборат за проценка на штети, односно да објави повик, да се пријават штетите. И тој елаборат кој што се прави на ниво на општина се достави до второстепената комисија за процена на штети. Знаете дека во теков на изминативе месеци имавме пролетни мразови и така натака. Комисијата работи континуирано со цел да навремено се исплатат тие штети, меѓутоа обврската е на локалната самоуправа, колку побрзо ќе го направи елаборатот, толку побрзо ќе биде ставено во владина процедура за обештетување на овие култури. Во делот на антикризните мерки, ресорот земјоделие ќе се вклучи со поголемо производство, изјави министерот Трипуновски. Видете, нашиот ресор го покрива во делот да обезбедиме доволна количина на земјоделски производи и преработки од истите, да ги стимулираме земјоделците да го зголемиме квантитетот на производство со цел да ги задоволиме домашните потреби од храна и продукти, односно преработки од истите, и во тој дел сме фокусирани максимално како ресорно министерство. Знаете дека ваквата материја покриваат и останатите министерства кои што имаат свои обврски согласно законите. Меѓутоа, она што ние како министерство преку програмите за финансирање, субвенциите, руралниот развој е да практично го зголемиме квантитетот.